Јавниот сектор ја официјално доби насока за стопирање на вработувањата по етнички клуч, се додека Уставниот суд не донесе конечна одлука за балансерот, повремената мерка за замрзнување на примена на алатката. Министерството за јавна администрација им даде инструкции на институциите да ги запрат оние огласи за работни места за кои е наведена конкретна етничка припадност како критериум. Веќе започнатата постапка за вработување во институциите од јавниот сектор се прекинува, ако јавниот оглас за вработување е изготвен согласно акти односно одредбите кои се офатени во точка 1 од решението на Уставен суд, тоест во јавниот оглас се наведува припадност на заедницата, а пак кандидатот се оврзува во пријавата да истакне припадност на заедница, стои во одлуката доставена до сите институции. Ова нема да важи за огласите во кои не се бара истакнување на етничката припадност, и тие постапки за вработување ќе продолжат. Додека се чека финалната одлука на уставните судии, етничките прашања остануваат тема и на политичко ниво. Вицепремиерот Изет Меджити изјави дека тоа се нерешени прашања од минатото, кои требало да се затворат од претходната влада. Ние се соочивме со деструктивна опозиција, кој секојдневно критикува со право и без право, но воедно ги отворија некои работи од минатото, кои што не ги затвориле како што треба, како што е закон за јазиците, балансер, бадинтер, имаа доволно време, 8 години, да ги решат, но не ги решија и сега злопотребуваат и судска власт, за дневна политика, за жал ги инструментализира, за дестабилизација и за магла стварање, за да се спасат од одговорност. Веќе подолг период од коалицијата вреди најавуваат закон за правична застапеност, како подобро решение кое ќе го замени балансерот и како што велат ќе ги унапреди правата на албанците и другите заедници. Сепак во собранието таков закон досега не е поднесен. Во меѓувреме, согласно договорот на власта со ДУИ, во среда треба да биде формирана комисијата за следење на правичната застапеност во јавниот сектор во рамки на собранието. Со неа, според предлогот, ќе раководи Талат Џафери.